Тук може кај банерот. Го слушнавме во едното обраќање, но еве вака како за вести да кажеме што се одржува денес во Делчево, кој е организатор, колку училишта учествуваат. Повелете, представете се најпрво. Јас сум Нина Манчев, проектен раководител на од организацијата Македонија 2025. Денеска во Делчево го организираме вториот регионален сајм за наука. Овој проект е во рамките на нашата иницијатива Науката и јас, која е поддржана од страна на Джонсон Мети, програмата за влијание на заедницата. Таа е една обштествено одговорна компанија, која што преку ваков тип на поддршка на ваков тип на проекти, значи влијае кон заедницата, влијае кон подигање на свеста на младите, влијае кон подобрување на образованието, но во крајна линија, нели, влијае кон засакување на науката, природните науки и слично. Со оваа иницијатива се радуваме дека младите ќе бидат мотивирани, инспирирани и ќе истражуваат понатаму во овие области. Колку има училишта, рековме? Има, на сајмот има 4 училишта присутни, меѓутоа во рамки на целата програма ќе опфатиме 20 училишта во нашата држава. Дали само еднаш годишно се реализира или? Ова е една годишна иницијатива со надеж дека ќе продолжи понатаму и наредната година ќе продолжиме традиционално да организираме вакови на сајми за наука и во другите градови низ државата. Хвала ви. Супер.